Едно лице загина, а три се повредени во сообраќајна несреќа на магистралниот пат Кичево-Гостивар кај Зајас. Според информациите од МВР, несреќата се случила синоќа околу 19 часот и 25 минути, кога се судриле трактор без регистерски ознаки управуван од 53-годишникот Зајас, автомобил Мерцедес управуван од 67-годишен Скопјанец во кој имало уште едно лице и товарно моторно возило управувано од 46-годишен Гостиварец. Гостиварецот починал на лице место додека останатите учесници во сообраќајката се здобиле со телесни повреди. Во акцијска контрола на полицијата спроведена синоќа околу полноќ, во кафеана во близина на гостиварското село Чегране, биле приведени 6 девојки и 2 собственици. По извршените разговори, полициските инспектори утврдиле дека 3 девојки биле од Македонија, 2 од Албанија и 1 од Косово. Собствениците и македонските државјанки по разговорот се пуштени, а странските се предадени на одделот за реадмисија, пошто најверојатно во текот на денот ќе бидат депортирани во матичните земји, изјави портпаролот на СВР Тетово Марјан Јосифовски.